Малиот Михаил од Тетово заминува на лекување. Посторијата на Алфа за ова мало детенце, чија рака била повредена и парализирана при породување, многу граѓани, здруженија од земјава и странство се обединија и за само неколку денови собраа 15.000 евра, пари кои им се потребни на семејството за нивното најмало детенце да може да ја движи левата рака. Лекувањето го започнуваат во белградска клиника. Сакам да разјаснам дека финансиските средства кои што беа побарани не се целокупно за болницата, туку тука спаѓа, треба да се најде и базент, физикална терапија во друга клиника или болница и тука спаѓа престој, пат и трошоците кои што идат попратно со сето тоа. Една сесија трае 10 дена од терапијата, помеѓу две сесии треба да има еден месец пауза. А на нас ни се потребни повеќе сесии, затоа што не знаеме кога ќе пушти нервот. Семејството е благодарно на хуманите луѓе и апелира повеќе да не се донира, за да нема никакви злоупотреби. После Нова година заминуваат во Србија, каде ќе почнат со терапиите, а подоцна и со вежби и рехабилитација. Семејството се надева дека ќе се избори и ќе заврши нивната голгота, а Михаил конечно да може со двете рачиња да го истражува светот.